Ние ќе ги следиме сите европски препораки и дадов јас веќе изјава дека за нас е прифатливо. Зошто? Заради тоа што сме мултиетничка земја. Државјанството е македонско, кроз граѓани на Република Северна Македонија, етничката определба е определба на секој граѓанин. Дури и Струмица е повеќе етничка, а не Македонија. Сме навистина мултиетничка земја и правото на определба треба да го почитуваме. Во тој дел ќе ги слушаме и европските директиви, заради тоа што сакаме да бидеме членка на Европската Унија. Може да се изнајде решение на определба, за да нема било каква дискриминација или било каква пречка. Некој може да има во неговата лична карта и етничка определба, некој може и да нема, како сакат граѓаните, на крајот тоа е демократијата, но изразот на волја кога се покажува од страна на помалку бројните заедници дека сакат да има одредена етничка припадност, ние не можеме да не го разбереме. Затоа што дистинкцијата помеѓу државјанството и етничката припадност е навистина голема и таа е различна, но кога зборувате државјанство македонско, тоа се сите наши граѓани, но етнички не се сите Македонци. Да се Албанци, Турци, Роми, Власи, Бошњаци, Срби и сите други етнички заедници. И не можете да немате разбирање за нивната определба. Како што се бориме ние Македонците за нашиот македонски идентитет, нашиот македонски јазик, така треба да ги почитуваме идентитетските прашања на помалку бројните заедници. Но, еве, дијалогот е отворен, законските решенија ќе одат низ собранието. Овде се амбасадорите од пријателни земји членки, како што е Европската делегација, да ни помогнат. Сите заедно ќе изнајдеме убаво демократско решение кое што ќе приличи на мултиетничка Република Северна Македонија.